Нефункционалноста на јавниот сообраќај, паркови и зеленило, водовод и неподнесувањето на предлог буџетот за 2025 година, како и самоволието на градоначалничката Даниела Арсовска, се главни причини за измени на законот за локална самоуправа, со која на граѓаните преку референдум ќе им се даде можност да го одземат мандатот на градоначалниците. Дополнително од ЗЕЛС ја оставаат отворена можноста поради лошата состојба на градот Скопје да и бидат одземени ингеренциите на Арсовска во повеќе градски предпријатија, зашто најавија работни средби и со премиерот Христијан Мицкоски. Таа тема ги засега сите скопјани и тоа не е единственото прашање кое што предизвикува во моментов голгота за скопјани. Ние имаме исто така проблем со комуналната хигиена, имаме проблем со нефункционалноста на паркови и зеленило, имаме проблем со нефункционалноста, за жал, за прв пат во историја, со водовод и канализација, нешто што не се случило. Тие направија загубар од водовод и канализација, што до сега не се случило 30 години во Република Македонија, но такви се состојбите какви што се. Како ЗЕЛС, како управен одбор, до крајот на оваа година ќе имаме состанок и со владата и со претседателот на влада. Во имплементацијата на законските измени за локална самоуправа ќе бидат вклучени експерти од централната и локална власт, како и целата експертска јавност. Од ЗЕЛС активна работа на дополнувањата и измените, со кои на градоначалниците ќе им се ограничи моќта. Не е доволно да направиме решенија, како што имало често пати примери во минатото, кои што ќе бидат решенија на краток рок, туку нас не треба темелна реформа и на тој начин со оваа измена на законското решение да во перспектива и оние што ќе дојдат после нас да не се соочуваат со проблем како што се соочуваме ние сега во моментов, но пред се тоа да биде се во интерес на граѓаните. Сите ние сме избрани од граѓаните, треба се да биде на крајот на денот во интерес исклучиво нивни. На денешната редовна седница на заедницата на единици на локална самоуправа исто така беше потврдено дека е изработен и предлог закон за комунална полиција, со кој ќе бидат предвидени глоби за правни и физички лица кои ќе ја загрозуваат животната средина. Глобите ќе се движат од 4000 до 6000 евра. Во имплементацијата на законот ќе биде вклучено и Министерството за внатрешни работи, зашто Георгиевски најави средби и со министерот Панче Тошковски.